Потпишан меморандум за соработка помеѓу советодавните агенции за поттикнување и развој на земјоделството на Република Македонија и Република Хрватска. Со овој меморандум продолжува и уште повеќе се продлабочува соработката помеѓу двете држави на полето на земјоделството. Целта на средбата е размена на искуства, знаења и информации околу работењето на советниците во Советодавната стручна служба за земјоделство на Република Хрватска, со тоа што ние го работиме како Агенција за поттикнување на развој на земјоделството, од аспект на аплицирање и субвенционирање во земјоделство во Република Хрватска и начинот како тоа се прави во Република Македонија и што се се субвенционира таму, а што се субвенционира тука. Потоа начин на аплицирање или дали постои национална програма во Република Хрватска и како тоа го правиме ние во нашата држава. И на крај, искористување на средства, односно ЕУ фондовите преку ИПАРД програмата. Соработката продолжува со размена на искуства и советодавни посети од двете страни. За Македонија е важно искуството за искористување на фондовите од Европската Унија, а Хрватска за почеток ќе се фокусира на искуства на полето на лозарството и овоштарството. I mene i moje kolege i naše poljoprivredne proizvođače, vinogradare. Нас многу не радува размената на искуства со вашите советници, како и производители, особено примената на добрата земјоделска пракса, бидејќи ние имаме многу малку информации за состојбата на македонското земјоделско производство, како и за овоштарството и лозарството. Освен тоа дека произведувате големи количини и дека голем дел од сето тоа завршува на нашиот пазар. За време на студиското патување се одржаа повеќе предавања, трибини и работилници на земјоделските стопанства, а советниците од Македонија ќе учат од искуствата на хрватските колеги при посетата на Хрватска, која треба да се реализира на почетокот на наредниот месец.